Управниот одбор на комуналното претпријатие Водовод од Кочани донесе одлука со која на сите корисници на услугите кои имаат заостанати сметки за потрошена вода им се одобрува да го платат долгот без да им се пресмета камата за задоцнетото плаќање. Одлуката се однесува за сите долгови, без разлика дали за нив е добиена тужба или не. Според оваа одлука, можноста не важи за органите на државната и локалната власт, како и за другите државни органи што се основани согласно со Уставот и со закон. Во ослободувањето не се вклучени и институции кои вршат дејности од јавен интерес, што е утврден со закон, а се организирани како агенции, фондови, јавни установи и јавни претпријатија основани од Република Македонија, како и од општина Кочани. Можноста да се плати долгот без пресметана камата е со определено времетраење, односно до 20 декември оваа година. Со тоа на граѓаните кои должат, вкупниот долг ќе им се скрати, а од друга страна мерката е и во интерес на Водовод, бидејќи се очекува со тоа да се зголеми наплатата на сметките за комунални услуги. Законските мерки предвидуваат физичките лица кои имаат неплатени сметки од Водовод да добиваат тужби секоја година, а правните на секои 3 години. Податоците на Кочанското комунално претпријатие покажуваат дека списокот на домаќинства кои се должни е многу поголем од бројот на правните лица. Ваквата можност за бришење на каматата за долговите со плаќање до одреден период беше воведена минатата година.